Почитувани, да не се стопираше градбата на Луна паркот, до јуни ќе беше готов. Дали зад стопирањето на градбата се кријат нечии бизнис интереси? Почитувани, за Луна паркот, кој започна да се гради од минатиот градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ Трајановски, отпочнати се градежни работи во вредност од 4 милиони евра. Тие пари се инвестиција на градот Скопје. Шилегов сето ова го стопираше и наместо да го дофинансира проектот, тој реши дека ќе бара јавен приватен партнер. Да не се стопираше проектот, до јуни годинава Скопје ќе имаше нов Луна парк. Сето ова отвара и сомнеж дека можеби се работи за вносна сделка, каде некому ќе му припадне инвестиција за која градот веќе вложил 4 милиони евра. И второ, нема никаква сигурност дека на време ќе се реализира проектот и дали всушност можеби тој простор ќе се пренамени за нешто друго, со цел остварување на бизнис интереси. Јавноста бара одговори кому треба да му припадне сделката за која градот веќе инвестира 4 милиони евра. И дали Шилегов е сигурен дека овој Луна парк ќе се изгради? Едно е сигурно, највеќе губат граѓаните и најмладите од стопираниот Луна парк, бидејќи Скопје сега нема никаков парк за забава и за разонода. Дополнително, Скопје ова лето останува и без простор за летни дискотеки за младите, што ја потврдува негрижата на градот за најмладите луѓе. Ви благодарам.